Стабилната временска состојба продолжува во текот на утрешниот ден. И утре во најголемиот дел од земјата ќе имаме променливо облачно време, но утре со подолги сончеви периоди. Во најголемиот дел од земјата ќе имаме и слаб до умерен ветер од северен и северозападен правец, кој поизразен ќе биде во должина на повардарието, како и во источните делови од земјата, каде на моменти ќе има и забрзан интензитет. Во текот на утрешниот ден дневната температура ќе биде во интервал од 13 до 20 степени. Во Скопје и околината утринска температура од 5 степени, дневна прогнозирана температура до 18 степен, Куманово 17 степени, Гостивар 16, во Маврово дневна прогнозирана температура до 9 степен. Крушево утре околу 10 степени во текот на денот, во Охрид и Претор 15, 15 утре и во Прилеп, Битола 16, во Дебар дневна прогнозирана температура до 17 степен. Во југоисточниот дел од земјата дневната температура се очекува да се искачи и до 20 степен, Гевгелија и Дојран 20 степени, во Кавадарци 17, Демир Капија 18, во Радовиш и Струмица дневната температура ќе се искачи до 16 степен. Во Берово утринска температура од 2 степени, дневна прогнозирана температура до 13 степен, таму и околу Крива Паланка во текот на денот ќе имаме услови за сосема слаби локални врнежи од дожд. Виница и Свети Николе утре 16 степени, во Штип дневна прогнозирана температура до 17 степен. И во четврток ни следува претежно стабилна временска состојба. Во најголемиот дел од земјата ќе превладува сончево време со мала до умерена локална облачност и дневна температура во интервал од 17 до 24 степени. Во петок потпаѓаме под влијание на нов влажен воздушен бран кој ќе ни донесе промена на временската состојба, променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд кои наместа ќе бидат поројни и во форма на краткотрајно локално невреме. Ќе имаме опаѓање кај дневната температура која ќе се движи во интервал од 13 до 19 степени. Во сабота ни следува преодно стабилизирање на временската состојба, па во поголемиот дел од земјата ќе се задржи стабилно време. Дневната температура ќе биде во интервал од 14 до 20 степени, а од сега гледано нов влажен воздушен бран и нестабилност очекуваме во недела, но со деталите ќе се видиме во некои од следните метео изданија. Останете на Телма и пријатно.